Некако дека исклучува можност заради тоа што партијата, како што реков, која имала да објави, и знаете бомбите од 2015 година, која јавно, на транспарентен начин, со транскрипти, ги доставувавме и до медиумите, јавно ги објавувавме, со јасно наше видување на говорниците во Социјал-демократскиот сојуз. На состаноците, како што слушам, имало најмалку три личности кои што биле таму, тоа се господинот Мицковски, женскиот глас кој што се слуша и господинот Зоран Милевски Кичевскиот. Мислите на нелегално стелени астрозго? Тоа е еден, азговор се сечат и се монтират парчиња по потреба на СДС со Зоран. Заед мисля дека тоа ќе помогне нешто во нивната кампања, во намалување на дебата во Кичевскиот. Што ќе следи. Јас тоа сум докажал, практично што е и таму кажано, дека да, кога преузима ВМРО ЗПН пред точно 30 месеци, партијата беше во незавидна финансиска ситуација, со блокиран имот од истата она судика Димишкова, која што е сестра на оној адвокат Димишков, кој што го слушавме како бара 6 милиони евра од познат бизнесмен за да биде ослободен од притвор.